Новиот мост на Брегалница, кој наскоро треба да се постави, не е дело на оваа локална власт, туку на ВМРО-ДПМНЕ, рекоа од партијата на пресконференција. Мостот на реката Брегалница, кој интензивно се најавува, е направен уште пред две години од страна на ВМРО-ДПМНЕ и сѐ уште не е монтиран. Идејата, нарачката, конструкцијата и изработката на мостот се во целокупна реализација на претходната локална власт. Но, човекот кој раководи со градот, очигледно сака јавноста да заборави кој работеше посветено за доброто на граѓаните и затоа година и половина го одложува поставувањето на мостот. Ако градоначалникот го одолговлекува времето за граѓаните да заборават кој го почна проектот, не мораше да го прави тоа. Граѓаните веќе научија дека кога власта е во рацете на СДС, остануваат само темели, столбови, видлива арматура. Тоа се случува со клиничката болница, тоа се случува со автопатот Штип-Миладиновци. Кај СДС не постојат завршени проекти, а дека граѓаните го гледаат тоа, се покажа и на последните избори. На пресот на ВМРО-ДПМНЕ, прозваните реагираа со писмено соопштение. ВМРО-ДПМНЕ денеска е опозиција токму заради тоа што не изгради ниту еден значаен и капитален проект за Штип додека беше власт. Ги потсетуваме дека проектот за мост со обиколница е промовиран од страна на СДСМ во 2014 година. Еден од малкуте проекти кои што ги започна ДПМНЕ е првата фаза од обиколницата, но и тој не го заврши. Првата фаза од обиколницата чини 46 милиони денари, а втората фаза дополнителни 11 милиони денари или вкупно 57 милиони денари. Прогресот на овој проект во моментот кога ја превземавме локалната власт беше 40 на 100. Оваа локална власт заедно со изведувачот го доработи проектот за мост на река Брегалница со комплетна ревизија. Наскоро ќе се постави вториот слој асфалт и ќе се постави конструкцијата на мостот. Претходно се заврши комплетно втората фаза од обиколницата со кружен тек.